pantaloni e vero quando qui se qui applica se non ora di vita se pensa su un vita mia madre vita si assa mi cerca che vi rasca se non applica se non sono fantastica in grado e se sei d'un muoio ma l'eroe a cui sono aria ah che sapore è e su nuova Dammi arancito. Dammi go arancito. Що дима, що пиздиш? Ти ме мръс. Извинете, госпоѓо, што ве вознамирувам во ниедно време, ама... Детево тоа што ви го продаде не е ликзар. Ви продаде ампули со дистилирана вода. Земете ги пари. Ама како така? Мене ми требале. Жал ми е, детево е бараба. Земете ги. Извини, морам нешто да ти кажам. Стариот, има едно нивче ке припар. Мислев да отвориме мали приватни гробишта. Лала, бар, слушай, за пак има некој да. Чекаве, што се кучиш, уште не сум стигнал до поентата. Од кај ти тебе кеш да подметиш за сите лиценции и дозволи? Кај на Куров ми мислиш дека тебе ќе ти дадат јакиот играч? Инновацијата е у тоа што ќе продаваме гроб у најава. Е? Умри утре по денешна цена, а? Слоганов ти е добар, знаеш? Ќе продаваме фул погребален пакет на млади бизнисмени, 25 до 35. Они се у просек пола век далеко од умирање, па нема стресно да реагираат. Проверив, у 1969-та фул погребален пакет коштал 160 дојеш марки, 80 евра. Тоа вклучувало гробно место, капела, облакање на мртовецот, чување на мртовецот у фрижидер, ковчег, постелина за ковчегот, крст, венец, оплачување на гробот со мермер, мермерна надгробна плоча со гравирање и фотографија. А? Ајде, дечки, ајде ке нараздени. Чека би уште не сум завршил. Ајде, идем. Денес оваков пакет кошта 5000 евра. Дај клуче. Ако никој го купил пакетот у 69 за 160 дојч марки, пошто водотите губат 7 пати на вредност за 50 години, у денешни пари тоа би било околу 560 евра. Значи тоа ти е реална заштеда од 4440 евра по пакет. Заштеда? Заштеда за кого? За муштеријата, за кого да биде, бат. А тоа заштедата ти настанува во моментот кога муштеријата ќе ти рикне. Да, и? Па срепот е мртов во моментот на заштедата. Па што? Па ако он е мртов, лежи доле 2 метра под земја и кур го завале за пари, брат. Ме контиш? Се ја треба да ви објаснам.
Ти нормална ли си, ма? Ќе те убиев. Идете по неја, треба се носи у болница, ја ќе слика. Ајде. Што направи? Удри некога? Не. Хајде, излегувај и право дома, ја ќе средам. Шо ќе средиш, ма ништо не направи. Абе. Иначе би мутна на полицијски униформи. И зашто една мува ви ја скажу оваа приказна? Не заборавајте. У приказните све се дешава со причина. Во последните 24 часа регистрирани се нови пожари на вкупно 6 локации во околината на Скопје, соопштува Центарот за управување со кризи. Нов пожар избивна синоќа во аторот на село Мурани во општина Студеничани. Ниско стеблеста шума и сува трева гори кај селото го врнева. Силен пожар бесне во аторот на село Имчиково, во непосредна близина на населбите Хиподром и Ченто. Кај село Бразда, општина Чучерсандево, гори дабова шума, бука и габер, а зафатени се околу 5 хектари. Активни се и нови помали пожари кај селата Виниче, Марино и Крушове. Види ги да тивам селјаците, да тивам. Цела земја ја запали. Знаеш, дошо палат? Ги мрзи да косат. Сток. Овој пане заеб. Кој не заеб? Знаеш кој? Не знам. Знаеш? Стварно не знам. Ме провоцираш нешто, си играш курсо мене? Еј, ај, пази како се изразуваш. Добро бе, кај идеме јај ти? Кога не заебал? Гледаш дека знаеш зашто ти зборам, само ме правиш будала. Прошлиот пут не заеба. Ни ували ѓубре. Никој не се пожалил. Ја се жалам бе. Сакаш нешто ми кажеш? Ај, остај ме, жити се, остај ме на раат. И онака ништо не ми веруваш, ко тато си. И он ништо не ми веруваш. Добро, кај знаеш тогаш дека беше ѓубре? Ми се пожалија. Кој ти се пожали? Луѓе. Кои луѓе? Не е битно. Битно е кои луѓе? Не е битно бе шопа, те лажам. Че кои луѓе? Луѓе бе луѓе, окей, луѓе ми се пожалија. Ѓубре беше бе. Снеки, ти знаеш дека мене не ми е лесно ко на другите. Јас сум од унутра. Така ќе почнеш пак за Енцо? А никад више нема. Ама више со тоа Енцо. Нема Енцо, Енцо. Кој збори за Енцо? За тато зборам. А шо сакаше поише, да губав се? Не бе, ама не мораше да кидне со сите пари. Ти го остај станот. И ја го поебав, така? Тоа сакаш да кажеш, дека го поебав станот? Ми го земаа станот, ми го земаа. Цел живот ќе ме смараш за тоа се? Шо преш, ма? Значи... Јути, ја ќе зборам. Исправи. Добро вечер. Повелете. Излез од возу. Отвори гепек. Прва помош. Дизалец? Еве. Сијалички? Сијалички... Сијалички... Мора да се тука негде. Еве ги, еве ги. Триаголник? Еве. Дај го.
Сите три крачиња се со различна должина. Бесплатна лекција. У геометрија постојат три вида триаголници: рамностран, разностран и разнокрај. Ти у гепек треба да имаш рамностран триаголник. Сите три краци да се со иста должина и сите внатрешни агли да се по 60 степени. Наместо таков ти имаш разнокрај триаголник. Да не се знаеме ни од некаде? Не ми мене тема. Ланци. Немам. Юнијен. Истечена ти регистрација. Молам? Сигурна сум дека не е истечена. Може да видам? Ке видиш после. Што има око фирчо? Документи. Докторска дисертација. Документи, викаш? Да. Возеше 102. Мислам, нема шанси да развие таква брзина кола. Дозволено е 50. За 102 што треба да направам? Ти земам возачка дозвола, ти пишам 300 евра казна. За нерегистрирано возило треба да ти исключам од сообраќај, ти пишам уште 300 евра. Немаш ланци уште 45 евра. Неисправен триаголник уште 45 евра. Ако продолжам да барам, кој знае што ќе најдам? Што правиме? Може никакова да го избегнеме. Опа, подкуп на службено лице. Не, не. Тоа си иде у затвор. Не, ја не го реков тоа. Чути, ќе издресеш пак нешто што не треба. Ја гледаш колава? Таму седи девојка ми. Не чека да ми заврши смена да прославиме роден ден. Нека ја среќен. Фала. Купив поклон. Поазон, парфемче, а? Ви знаеш што треба да направите. Пошто смена ми заврши у 7, што значи што ми го ебал роденденот, сакам со другарчето да ми помогнете, сакам да ни направам нешто специјално. Треба да испиете една песна само. Што треба да направиме? Испиете песна, ја знаеш она. Happy birthday to you, happy birthday dear Cece, happy birthday to you. Девојка ми, така се вика, Цеце. Друже, дој вам бе. Јас? Ти. Дојвам. Ела бе. Дојвам. 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Cece. Happy birthday to you. Браво, Пандо. Спремни? Ајде по мене. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Cece. Happy birthday to you. Среќен роден ден, Цеце. Поасон? Леле, мача моја... Не му само... Епа, дечки, ајде! Мафнете му на оној полицајец онде и насмејте се на скрената камера! Тргнете ги рацете од мене. Тргнете ги... Дечко! Извини, само да ми подпишеш дозвола за метување, може? Фала ти. Ја ги запукам неки. Снеги, сакаш да се вратиме да ги запукам? Забори, кај идеме? Не, ама па би ги запукал мамицу и мебам телевизиска. Како ме не приметив дека се фейк джандари па да ги запукам на лице место, бе, све да и мебам. Ко прави се по нашата тира. Хај, искачи од кола. Паркира и искача од кола. Зошто?
Стрес ми беше, ми требаат 5 минути, морам да се смирам и скача од кола. Паркирај ма. Ај смири се. Ај смири се. Нема више стресуј. Нема више стресуј, смири се. Смири се, смири се, смири се, бе. Смири се, смири се, смири се. Смири се, бе. Нема да фатиш рак као неа, смири се. Нема да цркнеш, помина све, помина. Смири се, смири се, бе. И? Здраво. Игор. Слушнав на радио. Стварно? Добро си? Да. Сакаш да одиме на пијачка? Не. Зошто? Мразам луѓе. Имаш убав глас. Би требало да збориш повеќе. Еј, не знаеш колку зборам, сега ти треба да збориш. Можда од таму доле свеја уште ви изгледа хаотично. Да наши великови величако без компас. Ама од овде горе гледам совршен ред у хаос. Например, можда ви е чудно како умра фапалета, ама ако ви кажам дека се вратих на еден ден назад у времето, тоа што сум жива добива смисла, така? Здраво, јас сум Игор. И пак ќе ви правам друштво до 4.00. Само што почна 1 јуни, четврток, температурата надвор е 29 степени. Вчера направив список на топ 6 причини зашто сакам списоци. Причина број 1. Кога некоја ситуација ќе ми стане неиздржлива, единствен начин да се приберам е да се тргнам на страна и да направам список. Број 2. Заради чувството на задоволство кога ја штиклирам последната работа на списокот. Број 3. Зашто списоците ми помагаат да верувам дека се сум организирал и дека имам контрола над работите. Број 4. Зашто мирно спијам само од кога ќе ги направам списоците за наредниот ден. Број 5. Зашто списоците се најдобрата алатка за дефрагментирање на човечкиот мозок. Број 6. Зашто списоците јас ги доживувам како дефинитивни и така несигурността е намалена на мене. Сега ќе пуштам јамоко музика, а вие твитнете или јавете се во програма да кажете зошто сакате или не сакате списоци. Веќе јаме слушател на линија. Повели во програма се. Куров не ме боли за списокот твој гнидо цвикерашка, да дај отпот некоја дио напика да вгас пичка ти матер смрдена, свиньо ретардирана, земјавани се на полнасени гранти, вие филозофирате ѓубриња едни, пички грчки продаени, крвлачериш, сме да ти е вам пелерско, и ја живен Македонија.
драг слушателе, во стандардниот македонски јазик, со гласката Т се испушта во глаголските форми во трето лице еднина, од типот болит и напикат. Правилна употреба на третото лице еднина сегашно време од несврешените глаголи живејте и дајте, живе и даде. Имен като Господ, правилно се изговара со согласката Д на крајот на зборот на место Т. Правилен изговор на именката Джубриња и Гјубриња. Драги слушатели, ве повикувам да им се придружите на волонтерските екипи за гасење пожари. Следните автобуси тргнуваат во 7 часот под нова железничка. Брат, ока па денеско видотекава. Сваро, Буља, зашо не си на работа денес? Па бим рекол дека нешто не ми е добро. А изгледа, утре нема да идам. Зошо? Па не реки идеме да гасиме пожар, што е сега? Добро, бе, Перешо, не им кажеш едноставно дека идеш да гасиш пожар. А изгледа, ке си идам оттам. Зошо? Мекев да работам една кампања, сероња ми се искорича. Абе, не можеш ти да бираш проекти, ако не кеш да работиш, абе, пако си иди си. Па планирам и да се спакувам. И така ми е преку курот све. Пер, дај не се бавај, бе. Взимаш 10 плати на татко ми, кој ќе ти даја толкова плата? Ај, гледа што треба да правам за тие 10 плати. Значи, гледа, јас сум на еден оператор, ти си на друг мобилен оператор. Така, ти кога ми звониш мене или било кој што не е на мојот мобилен оператор, ја добивам пари од него. Значи, треба да се чуеме, ја ти пуштам мисица, ти ми звониш, ја добивам пари на сметка. Уствари, ја тебе те пљачкам, така? И сега треба да направам кампања во која што треба да ги убедам луѓето да се пљачкаат меѓу себе, да го крадеш брат ти, другар ти, родител, сестра, дедачи, некем да го правам тоа. Чекај, што ви фали на таа кампања, не разбирам. Како би што ви фали, бе, луѓе се пљачкаат меѓу себе, што ти е на тебе? Што ти е проблема, бе? Колку време работиш за нив и сега ти текна дека нешто не е окей со тоа? И управа се. Беше порано да стига. Еј, ај, остави 2-3 дена ти слегне. Ајде, остави го, па ти што е он? Мало дете да ти ебам. Не е све у парите да вебам. Е, не бе у каснењето. Ајде, сега мене ке ме напиняш за каснењето. Не бе, ја разбирам да закасниш 5-10 минути кој идеме на кафе. Ама кога работиме, нема каснења, валјда се разбирам. Значи, немој да ми шефуеш, мочко еден. Знаеш дека ми е стрес да брзам. И немам намера да си го сјебам доброто расположение за да стигнам негде на време. Ке стигнам кога ќе стигнам. Никад не сум закаснил повише од пола сат. Сори, што ти објаснувам ја на тебе, бе, брат? Ти не ја гледаш големата слика. Ја просветли ме, бе, која е големата слика, а? Да спиеш до 12, да живееш со мајка ти до пензија, така? А ева вака ќе замислим, ева некој од тие твои бизнис идеи успе. Пуни сме ко брат. Што ќе се деси, знаеш? А што ќе се деси? Еве ја ќе ти кажам што ќе се деси. Значи прво ќе купиме викендици, куки, станови, гаџети, ќе се ожениме со некој спонзоруши. Кога сме на таа тема, дај ми малку се телефона да видиш што проблеми ја мачат твојата бивша. Бе, дај купи си телефон. Како не бе, вие сте робови на Facebook и Twitter, не сум ја. Ева, пази се, вика. Женички, дали практикувате да имате секс на некој христијански празник? Мене лично ми е многу глупо да имам односи на верски празници, а маш ми нема гајле и често се караме за тоа. Каква брука, страшно. Пази ово, прашање. Мамички, дали познавате некој ова многу добро што бае за јачмен на око? Одговор. Оди во веце по голема нужда и после со тоа око што имаш јачмен, намигни му три пати на голената и јачмен ќе исчезне за стално. Треба уште? После ќе немаме време за ништо. Ќе се гледаме само на Facebook, на родентените на децата, на погреби, тоа го сакате? Ајде, ајде. Кога имаш добиено последен пат? Средина на март. Добре. Има поминато 10 недели од тогаш. Таман.
твојот случај строго препорачувам абортус. Не знам. Ако тоа знае некој дома, голем се. Знае некој дека си трудна? Не. Тогаш немаш проблем. Немој да кажуваш на никога. Полнолетна си. Нема законски пречки. А ако тоа знае? Нема како да дозна. Ќе организирам исто вака нуке, кога сум јас на дежурство, ќе бидам само јас и сестра Жаки. Тај човек од доверба. Голем срам ќе биде. Ако го родиш, тоа дете ќе биде тука за секогаш. Спремна си да го гледаш до крај на живот. Не знам. Размисли. Само да не дознаат. Ти само треба да бидеш силна и да не кажуваш на никого. Се договориш ме? Добро. Тоа значи? Ајде, закажете ми. Кога сте пак на дежурство? Сабота, можеш? Може. И немај да се плашиш. Нема. Имаш пари за такси? Имам, фала. Тогаш се гледаме во сабота? Да, во сабота, фала. И се ке биде во ред, окей? Mm-hmm. Има пожари кај тебе во село? Не, нема. Имаше по пат кај Винича. Пријатно. Пријатно. Те чекам во сабота. Жаки, те молам, дојди малца. Девојчева ќе дојде во сабота на киретажа. Не ја запишувај никаде, само стај подсетник да не ја заборавиме. Документите ќе ги средиме кога ќе дојде. И смени се со Марија, те молам да бидеме заедно на дежурство. Можеш? Да не имаш некои планови? Можам, немам планови. Пак инцест. Какви жени сме скопјанки, ве? Ке ви откријам една тајна. Мајка Тереза е скопјанка. И уште една. На нас мувите рецепторите за вкусни се у ногите. И уште една. Нашава докторка и обетјала на неболјата другарка на смртна постава дека ќе се грижи за барабава шо лежи у ецево. Бе, нели ке доеше, бе, педерче едно скапано? Кај да даме? У Кинки! Зашо? Зашо така кажа? Кој кажа? Баба ти. Шо баба ми бе? Ти кажа бе да теба му гъс. Кај сум кажал? На телевизија. Приеска бе на телефон ми кажа. Тебе на телефон. Абе, болут, не ми донесе роба у Кинки. Каква роба? Шарена на шлёккици. Ей, сале. Шо? Ла, извини, брат. Шо извини, бе? Дај ми роба, ајде. Неам, утре ќе имам. Како немаш? Неам, брат, све отиде. Преска ми каже дека имаш. Неам, брат, сум се заебал, неам. Не ме заебава, еј. Немам бе, брат, ништо немам. Ако најдеш или нешто што ќе најдеш, носи и јас све част. Па кој кур ми каже дека имаш, бе, педер еден? Сале, брат, тонирав, не знам што сум ти зборал. И кај да најдам се, а? Оло, Франкфурт! Еј. Кај да најдам се, а? Шо? Роба! Пробај кај газми. Кој ќе ми дигне бе у три сабајле, нормален ли си ти? Пробај бе, брат, може не спие. Јави му се ти. Ја му дужам пари. Ја немам број. Ја ќе ти дам број. Немам кредит. Бој, не ме тупи, ајде, јави се. Е, дечки, ајде те кењете на друго место. Ке ви испунам на двајцата по три желни, само идете. Абе, брат. Шуљава ти спори, бе. Не, бе, брат. Прв пути. Абе, како збориш? Дух сум, така зборам. Каков дух, бе?
Na to šeš? Ne zajebavaj. Abi, kako ide ova seja, odmah da kažujem želbi? Nema potrebu, ću to misliti. Aj, sej, sej. Ama ja ušte nesam smislil. Znam što će smisliti, sej, sej, sej. Dobro, ve. Hajde. E, izvini ženska, da ne znaješ kaj žive gazmen. Je nevaspitanje, vidi. Tetki, izvini, da ne znaš kaj žive gazmet? Ne znam. Ja ne živim ovdje. Ajde, ajde. Alo, Frankfurt. Ajde, idem. Ajde, u dvorov imaš je pras. Dostave su tije prasinje, ajde. Ajde, ti dostaješ svinsko. Шест дена во 4.09 кога се враќав дома од радио. Прво ти се обратам, ама ја уплашив и предизвикав несреќа. Сакам да знам дали е добро. Секоја вечер кога ми завршува ноќната програма, се враќам дома по истиот пат и во 4.09 поминувам кај дрвото. Осем во среда се бајля кога ми е слободен ден. Би било во некогаш пак да ја сретна. Добра ноќ. Денес делам без пијење. Боже ми е последен ден од животот. Знаете што ме копка? Дали водителот ќе ја најде уметницата да сум жива? И како може козец кашулја да збори? Гаќе се отстранива влошка со активен јаген. Влошката е филтрира миризбата од прдежот. Прикачена е со чичак трака од надворешната страна. Се вади кога гаќите треба да се исперат. Ало? Тетка Славка, Никола, како сте? Здраво, сине. Добра сум, не е лоша. Може да го разбудите, Дејан, договорени сме. О, не го дочекав синоќа, сум задремала пред телевизор. Чекај да одам до детска. А ти како си? Ќе има свадба? Рано е така, Славка. Прво да застанеме на нозе финансиски, после ќе мислиме на свадба. И моја фабер нема, мам пред деца до кога ќе чекате 30-ти кусур направите. Аман бре, дете, цела ноќ со отворена врата си спио. Ќе те убие промаја. А, не, сине, не е дома. Сигурно преспал кај Вики. Добро, тетка Славка. Ке го помам. Пер, кај ти е брата? Кастирање во канцеларија. Пер, сум те сањал ноѓаско. Не е добро да баталиш таква работа на таква позиција. От кај ќе најдеш пари за лекови за мајка ти? Абе, ќе се снајдам. Како? Татко ми,
има едно нивче припор. Сам да направам. Озно те прашам, не ме дупи да ти има. Абе имам за 2-3 месеци после. Ке смислам нешто. Дајте мом, земи размисли. Океј? Океј, ајде, размисли. Ајде ви ме сега шо не трговам. Зајаве! Кога ќе тргам? Тргам тогаш кога ќе се напуни. Ке изгори градот до тогаш? Тешко! Ја ништо не знам. Правам така како што ќе ми кажат. Абе... Ова мрзлив утро ме путеќа на славните скопски денаристки. Кога нашиот град беше европска престолнина на ноќниот живот, улот со граѓанин Дарко Панчов се 34 голови беше златна купачка на Европа, наставниците по физичко не била друга, а у видеотеките не хладаа само агенти за недвижности, што сакаа да го купат дуќанот. Ако се предомислиш, јави се. 100% не може да се предомисли. Окей. Пријатно. Пријатно. Абе, кој ова? Некој ме прашуваше за некој адрес. А, дојде вам. Дојде ви што сум набавил. Ха-ха! А? Кого го плати? 200 евро. Не си нормален, брат. Кај сте, буљаши? Нели кидав да гасите пожари да ве? Мисев, ја ќе отворам. Не се собра луѓе. Е, па јако зборам дека нема луѓе у градов канти тропа. По шпански да зборам да ти. Шо? Шпоре да те имам, што е? Молим. А, добар ден. Дали може да го добијам господин Натанијел? Кој? А, дали може да го добијам господин Тејтовски? Јас сум. А, вака, овде Влагица Илиевска Каракјузовски, више референт во секторот за ликовна уметност во Министерство за култура. А, министерката ме задолжи да ве контактирам, ама вие не ми одговоривте на мејловите. Не сум добил ништо, веројатно имате погрешен мејл. Пробавме да најдеме некој што лично ве познава, ама не успеавме. На крај моравме да ги замолиме колегите од компјутерски криминал во МВР за помош. А ве најдоа по IP адресата од која праќате мејлови и постирате на Твитер, Инстаграм и не го дадоа телефонскиот број и така. Еве, конечно ние ви влеговме во трак. Значи вака. Планираме представување на Македонија на Биеналето во Венеција следната година. На госпоѓата министерка многу и се допаднаа вашите дела и би сакала ништо во тој стил да ни понудите за во Венеција. Јас сум анонимен уметник, не комуницирам со јавност. Па нема проблем, за сега нема ништо јавно. Ке се видите со министерката во 4 очи, кај неа во кабинет и ако не можам да гарантирам дека понатаму нема да има некоја пресконференција. Можете на министерката да ја предложите да комуницираме по мејл. Да, не, не. Ке ме стави во топ, не. Жалам, лично не се среќавам со никого. Се надевам дека сте свесен дека ви се пружа шанса на кариерата. Мојот мејл е tejtovskimajmunche@gmail.com. Можеме да комуницираме на тој начин. Не ми се верува. Уметници. Да. Снежана? Да, повелете. Да, за гитарите. А, да, да, повелете, влезете.
Сакате нешто да се напиете? Имаш виски? Бурбон, фарузис, може? Немаш нещо боле? Боле немам. Ти силна? Да. А, другава? Добре. Ми беше най-добра другарка. Шо беше не ти, а? Покойна. Може? Не пуни я догоре. Има 6000. Е? Па се договоривме за 7. А, толку имам. Ако ти чини, ако не да си дам, а? Вредат најмалку 30. Добро, дај вам парите и ишите ги за 40. Ај парите. Окей. Okay. Ајде, носи ги, само побрзо. Да откријам зошо докторка ва ги шит на гитарите? Па за да му ја откупи бој машината на комшијата? Или за да отплати лихврски дугови на джанакот? У моментов, оваа нива преферира да ви раскара нешо друго. За едни вики, шо прегазила известно срце со бунтожер. Ето, в агенција беше на состанок една женска. Отварам фабрика за кондом. Де? Даме прв македонски кондом. Буљо, мора да ме упознае со неа да ти е. Што, со Вики ќе носите на пијачка? Значи, вакви фори која ќе слушнам од 94-та, просто ми се повраќа да... За реклама имат идеја да ја направам вайрал порнич. Само за тоа ми ја малце криваше си идам. Чекаме, нели ќе размислеш? Ти нормален ли си? Па да јас ќе ја направам да ти ја. Шо? Ќе направам у стил Джо Диамато, порнографски Дейвид Линч, а? Кај не, кај бе, Джо Диамато... Значи, 7-8 пички. Еден цреп у комбе. Она, Volkswagen, 70, знаеш, терористичко, од непознати причини, сите врати и прозори се блокирани, не можат да излезат. Као, ви текнува оној филмот со Сандра Булок и Кјано Ривз, која возат автобус, не можат да застанат. Спид, Јан Дебон. Така е, спид. Значи, ако некој отвори врата или прозор, сите летаат у пичку материну. Пичките? Ултра згодни, со секси долен веш, со танги, со свилени чарапи, халтери, бразилска депилација, еден цреп со толкав кур. И ги брца. Ги хефта, една по една. Накрај доаѓа тимов за демонтирање на експлозиви, ја сече црвената, трак. Дегао! Требаше црната. Сите летаат у ваздух, пожар! Доаѓаат джандари накрај права, тувид, сите до еден се мртви, само кондомот е останат жив. А? Кажи, а? Не, сето добро само од кај на кај Джоди Амато порнографски Девид Линч. Лего. Ендрю Брейк е Девид Линч порно. Добро бе, брат, ти секогаш мора да идеш контра, ок, јасно ми е. Види, шета бе, тебе треба да те уопсаш што ги ставаш у исти реченица Девид Линч и Джоди Амато. Дечко, ти треба да изедеш фурни леп за да можеш да дебатираш со мене за порно. Дали ти е тоа јасно? Джоди Амато може да биде максимум порнографски Питер Вир. Девид Линч нема шанс. Значи еби се да ти имам порно хипстеро да ти го ебам. Што ти е? Ништо. Мираски на Вики и Зелиов овој муабет за порно некако ме подсеќа на неа двички звинат. Не можам да истрашам. Како бе ти раскина? Така и реков дека треба да партиципира за бензин. Не можам, брат, секоја вечер ја зијам и ја враќам у таму чанот од Рачево, више банкротирав. И? И ништо ме праша дали треба да партиципира само за бензин или треба да партиципира и за кондоми. После ме праша дали треба да партиципира од оваа вечер па натака за секоја вечер или само за вечер. Ва и нормално, брат, јас си реков дека треба да партиципира од оваа вечер па натаму за секоја вечер. И после ме праша дали треба да
нали треба да партиципира и ретроактивно. Мотар у курац. Та јаве сега не ми дига на телефон. Абе, може је на сајлент. Абе, пуши кур. Има уцени. Ми рече као или да бидам со неа, или да се дружам со вас двајца. Као не можело више једно од другото. Ке се мрднем. Е? Петсвар. Задржате кусур. О, фала. Пред некој ден едно момче прашуваше како да ве најде. Нема ваш телефон, па му ја дадов адресава. Може во иднина да не давате такви информации? Ја утнав, а? Оке. Извинете. Пријатно. Пријатно. Добар ден. Добар ден. Извинете, да не знаете кога отвора дуќанчино за вуници? Треба да е отворен. Затворен е. Сигурно е на пауза, обично работи да седам. Господинот што работи таму завчера ми даде една многу важна информација. Сакав да му се заблагодарам со мал подарок. Ке може да му го даеш кога ќе отвори? А зашо не му го даеш ти? Ако очекам да отвори, може да закасна. Имам час по Харпово 2:30. Нема проблем, ја ќе му го дадам. Фала многу. Вали? Се разбираш во филми? Да. Според тебе, кој е порнографски Дејвид Линч? Джоди Амата или Роб Блек? Не сум експерт во порнографија, ама можам да истражам ако треба. Добро, ево, од тепка. Не ми можел таа одлука од тепка да ја донесам. Ако сакате, можам да дојдам утре и да ви кажам. А зашто утре? Човечкиот мозок е способен да донесе само 25 рационални информирани одлуки дневно. Сите наредни одлуки се како да фрлаш петка глава. Јас веќе донесов 17, уште не ни 2 са. Колку си откачен, но и да тегу што? Извинјам, сум преосетлив на допир. Окей. Морам да одам, да не закаснам. Фала многу. Вие тројца се добри луѓе. Еве ти идеја за бизнес. Waste management. И онака, джубре у градов имаш ко говна. Не, не ова не би го направил Скопјевец. 100% е некој студент од провинција. Или ако е Скопјевец. Не би не ова, дефинитивно не е нешто што би го направил Скопјевец.
Кај си ти до сега? Аве се успав. Вич не требало да стануваш. Така се правам сама. Еј, аве те молам, ми се лоши од моја аветовка мајка ми да ја слушам. Да не си ја спомнал мајка ти. Тоа што сте свирели у некој бен таму неа пред твоја мајка. Мене ми беше мајка. Ајде, оди таму, имаш муштерија. Снежана, ти не си Снежана. Си лошата макја. Имаш бело? Само уше две полки. Утре ќе имам нова роба. Две ми се таман. Под перниче. Здраво. Под перниче. Земи две. Фала. Но вам. Извинете, вие работевте во гиномедика, така? Што има врска кај работам? Имам невладина организација за помош на деца со посебни потреби. Би сакал да ми договорите состанок со газдата во врска со донација. Мислам дека сега не е најдобро време за ваков разговор. Тогаш ќе ве побарам во подобро време. Може да го погледам? Боби погрешно израчувал, нема хорс, се потроши. Неки пари, сакам хорс. Ти кажав, се потроши. Не се заебајте, бе! Ми треба хорс! Сакаш за 5 години да изгледаш као него? Што кој тебе те боли како ќе изгледам ја за 5 години? Дај ми го тоа што си го плати! Сакаш мајка ти да седи вака као мене и да дилате заедно. Земи ги пари и бега тука. Океј, ма, си земам од друг. Помисли на мајка ти. Еби се, ма, ти ништо не знаеш за мајка ми! Шо преш, ма? Што прави? Зошто го врати? Затоа што е дете. Ама ако преш вака ќе си дилам сам. Ти ќе дилаш сам и ќе останеш чист. Чист сум ко сузама. А зашто ти беше бе 5 кубичен со инсулинска? За другар? Ама па ти у сите аптеки имаш пиуни. Башка не ми бев ја бе. Ајма остај мене, ме замарај. Снег, ја има шит ми го станот. Дур се заебаваме вака на ситно со лихварски векамати, никад нема го врата. Дали ти ги дадов сите пари што ги има во банка? Ја продадов викендицата, новата кола, гитарите. Делам со тебе, бе човече. А под мост нема да спием. Така, а кој ме ебе мене? Так, кој те ебе? Кајдеш се? По нова роба. Ја ми се да препакуваме. Ке дојам и ја, слушаш? Да не сереш дека све сама праиш. Ке дојам и ја. Каја знаме офицаа, брат? Кума му е на Боби Хорселат. Оној царот што раскине на туги девојки за 500 дена. Го знаеш? Не. Мислам, ги знам само причите за него. А што ти го знаеш? Од телевизија. Играше порано во онаа диска на серија Ципец. Епо, брат, треба малце да го познаеш. Може ке да научи пар фори за бизнес, пошто вака... Ме брке работа. Идам по пиво. Е, Гораст! Имаш ликици? Красива, Марко. Како нема? Седи, има. Ајде да видам. Мали, колко е пакетче сликици? 40 денари. Значи, утре дефинитивно се селам негде кај што не се мејат со сликици и кај што не се продава бозе. Одлучи каде?
Да, се мислам Лондон или Барселона, ама... За Лондон ќе ти треба виза, бе. Треба виза, а? Кој кур, бе, преко куриот саркастични снобови што пијат чај у пет и играат крикет на дошт? Ич, не би требаат. Не идам. Барселона се менјат со сликици. Мале, ај кјути. Значи, непишено правило е дека мораш да го наполниш албумот пред да почне првенството. Лада, значи оваа приказка знам на... Са балето, пред отварање на Светско Италија 90-та, мене ми фалеше еден, František Страка од Чехословачка. И у последен момент, у школски двор, влага едно дете, не го знам, прв пар го гледам, носи ту се дупликати вака, се менјаме, ми го дава František Страка и го наполниш. Голем курс е напред. Знаеш кој беше тоа дете? Никол. А ти со пасашто што направи? Ме дупиш? Па не, дека викаш само што не си сисел, па како мислиш без пасош? Добро да ќе извадам пасош, зашто со се? Закажано имаш? Еј, дај бе брат, значи жити се не ме напиња и овој ме напиња цело време за каснење. Малиов ме напиња со сликици. Ти сега ќе почнеш за пасошот да ме, значи не ќам да идам ни у Барселона ни у Лондон, не ќам да ме бркаат бикови, не играм фламенко, не ми се пие сангрија да ти ебам. Остајте ме. Еј, кецот. Ама, кецот се менја за две. Ако вземи две? Океј. Абе. Немате чувство како да е крај? Каков крај? Крај на животот на се. Баш онака како што треба да биде. Не те разбирам. Ја не разбирам, брат, како свиот иде у курац. Без нија да приметиме. Не гледате оваа ненормална нормалност? Не сваќате колку е тешко да се остане човек ме има тантин? Дечки, последни сме. А ја помислев, ја сум стално последен. Ама, мали, стварно ќе ти ја залепам едно. Значи, озбилно ти кажам. Па што не го отруеш? Не ти лоша идеја. Кај да најдам отру? Секоја земјоделска апотека. Само барај ланате. Гледај да го отруеш ноќе и најболје субота према недела. Зошо? Да бига сигурен да ќе птои саде, батка. Значи, стално ќе се најде на кој говедо шо ќе го однесе на ветеринар. Морам да прекинам. Здраво. А ти бива гитарите? Учи еден проблем, бе, господја Снежана. Седумте джуджиња. Сам... Они имаат некој дефект, така, нешто... Шо знам, им фали некој хормон на раст или така нешто, генетика, усетни сме. Тука све ми е јасно. Али не ми се јасни и родителите. Значи, права дете джудже. Океј, лоша среќа, нема проблем. Идат на второ. Второто па джудже. Секој нормален тука би престанал. Не, они идат на трето. Третото, джудже. Има логика да идат дање? А? Нема. Идат на четврто. Четврто, джудже. Пето, джудже. Шесто, джудже. Седмо, па джудже. Па добро бе, нормални ли се луѓе ове, ало бе. Што сум бе? Професор по физичко или филозоф, ти а? Ти си антипатичен. Се прашам нешто. Што бе го батаниш, малио? Сам што ке ти е тоа срање тебе, еј, докторка, углед? Знаеш ли дека ако паднеш има све да изгубиш? Сам кариера, слобода, углед. Кешот го изгуби, така? Гитарите отидоа. А Мариот ќе цркне, порано или покасно, отиде. Може. Сега, посимпатичен си? Не. Може. Ти своји деца имаш? Не. Шо така? Ја знаеш најкратката приказна на Хемингвеј професора? Не. Продавам бебешки чевличња необуени.
Хубава нещо като гатанка, бе. Шо е? Ни умрело бебето, а? Спонтан. Сме биле неплодни. Престарени. А изошто да рагем деца, професоре? За да растат во овој светов шо ја и ти ке им го оставаме. Ти имаш деца. Робата ти е спремна. Со пожари? А? Со пожари? Бе, дедо му на Марко вика палеле од опозиција за да направат лош рейтинг на власта. Знаат дека не се способни да ги изгасат. Не заеба. Не бе, има некој глуп закон што дозволува да се сечат полуизгорени дрва. И овие ги подпалуваат и после на есенци ги сечат легално за огрев. Ле, пичку материн. Е, пала ти овие што собират пичурки. Демек, расне ли повеќе после пожар? Е, гледаш луѓето кај имаат цен за бизнес за разлика од тебе, а? Чек. Ало? Добро вечер, сине. Тетка Славка е. Здраво, тетка Славка, како сте? Терам некако. А овој мојов со тебе, да не? Да, со мене, еве го, сега ќе ви го дадам. Мајките те бараш. Да, знам. Кажи, мамо. Те бараше некој Джемаил од Афганистан. Джамал? Не знам, Джемаил, така некако. На англиски збореше едвај се разбрав. Рече одма да му се јавиш. Добро, ајде, ќе видам. Тој се од делото што ти кажав дека праша за некоја адреса. Кога го донесе флиперот. А, е, да, да. И па не прашуваше за адреса. Праша дали ја продавам видеотекава. Значи, шитка е, брат, мислам, 20 години доставиш одма шитки. Абе, сака да отворат кладилница. Шо мислиш? Ја флиперот го земам за видеотек. Значи, брат, шиткај со се флиперот, ич да не му ја мислиш. Шиткај. Не, бе, не, не ја шиткам, не ја шиткам. Ама кој ја шитнам, може да дам едно 50.000 евра мито, да ме бутнат негде на државно, на добро место на работа, а? Брат, абе, ти како си само може у затвор да те бутам? Е, добро бе, сите подметуваш, што ја поглуп сум? Не си поглуп, ти аматер си. Ај, ај да го внесеме флиперот, ај. Зашо да го внесеме флиперот? Ќе ќе ќорне некој. Ако кој ќе ќорне 200 кило е флиперот, дали си нормален? Е, а тоа што ќе ми остане, може да го инвестирам у некој бизнес. Или да го ставам у банка. Да, или да го ставиш у банка. Или да купам лекови за мајката за неколку месеци. А иди на неја продаваш. Ко што знаете, на крајот на овој топол, живописен и опуштен ден, моја заразналост на однеса кај Сабаши не мора да се најдаме. Како бе не приметил дека си фейк джандар и па да ги запукам на лице место, бе све да име вам? Ко прави се понашаа да ти имам? Смртта си ја замислував некако по-гламурозно, например, а ми изаде некоја дионеја му сципува, место јадна билка по-нашки. Ама шо да се прави? Тоа е. Thank you.
karşı bir tükenecektir. En son bütün bunları durdurmaya gitti. Bobby, Bobby. Bobby. Neydi burada şu anda? İlk önce sevmeyi unutacağız. Sonra da gerçeği yalanlardan ayırt etmeyi bırakacağız. İyiliği kötülükten. Sonunda da bütün bu gezegeni yok edeceğiz. Peki en çok onu durdurabilir mi anne? Bundan emin olabilirsin yavrum benim. Emin olabilirsin. Eğer bu felaketi durduracak biri varsa, eğer aşkı kurtaracak biri çıkarsa, o bizim en zor olacak. Ondan nefret ediyorum. Bobby, bak sen, sen yürüyorsun Bobby. Dear Tete, happy birthday to you. Srećan rođendan, Tete. Srce moje. Bazon? Mače. Druže, imaš gledano skrijena kamera? Ajde. Nasme mu se na policajcom da ih mapne na skrijenata kamera. Nema ljudi, šta ga? Neve, nema problem. Kakvo ljutiš, be? Nema ljutiš, šta ga? Nema, nema, nema. Druže, znači, čekaj, ne, čekaj, samo... Da pukne. Nema ljutiš, šta ga? Nema, be, nema. Da pukne, ve da pukne. Otidi ovoj biznis u kurac. Ave, znaš to ko ličiš? Na čovjek od slona, David Lynch. A ti znaš to ko ličiš? Na divan od Pink Flamingos. Na John Water se bata. Aha. Мојата прва забавна сцена. Среќаш усмртта не е крај, иначе ќе немаш некој да ви раскаже шо се деси с уметницата и водителот. Адресата ќе ќе доставам во Ници. Thank you.
И? Здраво. Игор. Слушнав на радио. Стварно? Добро си? Да. Сакаш да одиме на пијачка? Не. Зошто? Мразам луѓе. Имаш убав глас. Би требало да збориш повеќе. Еј, не знаеш колку зборам, сега ти треба да збориш. Малку личиш на Миранда Кер? Од Викторија Секрет? Знам која е Миранда Кер. Стварно? Како се викаш? Маја. Добре. Голема работа е да сретнеш некого. Тој е како цела нова планета. Добри, шо има на твојата планета? Во моментов или генерално? Двете. Во моментов сакам да купам некаков предмет. Баш во моментов не е можно да го купам, ама ќе можам подоцна кога ќе отворат продавниците. Треба да го собира варанец, да не е поскапо 2000 денари, да може да се употребува многу пати, да се употребува и домено отворено, да има да ошто ротира, да прави клик, да му слободува од стрес, да е црно-бел, и да прави да заборавам на времето. А генерално постоат 10 луѓе на коим се восхитувам и знам се за нив. Јохан Себастијан Бах, Махатма Ганди, Акира Куросава, Бенджамин Френклин, Каземир Малевич, Вислава Шимборска, Сен Пекинпо, Блаже Конески, Кирчварсовски и Стив Рајх. А за овие работи знам многу, дури премногу, ама не им се восхитувам. Филм, литература, музика, медиуми, политика, трачеви запознати личности, поготово супермодели, суплементи, реклами, компјутери, НБА и култура и историја на Западна Европа. Знам милиони имиња и години. Ја знаеш приказната за папата Евгений III и Дуплио IV? Папата Евгений III во 1147 година патувал за Париз и требал да стигне во петок, на последен ден, ама касно. За да не испадне несериозен, прогласил дополнителен четврток, само таа недела. И стигна во Париз во петок, на време. Реално стигна во сабот. Знам многу вакви работи. Знам кој има најголемо стапало во НБА. Окей, не си на радио. Завчера ми извади од памет. Не спиеше? Се преправав. Извини. Стално така манијачиш. Прв пат ми беше. Може да те убијам. Зашто мразиш луѓе или зашто блегов без дозвола? Двете. Како двете? Така двете. Две години не комуницирам директно со никого. Не искачам од дома ако не морам. Две години човек не сум погледнал во очи. Ете. Така, двете. Сама живееш? Да. Како се храниш? Ми доставуваат. А како заработуваш? Моите загинаа со враќајка ја продадов куќата. Трошам тие пари. Жал ми е. Зашто не ги не знаеш? А бараката чија е? На баба ми покојна и за неја да ни ти е жал. Не е безбедно да чуваш толку пари дома. Банка ги чувам. Како ги вадиш? Ноке од банкомат. Вчера ми истече картицата. Ќе биде фрка, пара лично да идам на шалтер. Знам,
И мене ми е така кога треба да одам да ми вадат крв. Ако сакаш, можам да пробам да ти смислам некое решение. Пробај. А што ќе правиш кога ги потрошиш парите? Си била во Јапонија? Не јас, ама знам дека таму има многу вакви како тебе. Преку милион. Ги викаат хикикомори. Акутно социјално повлекување. Во Англија ги викаат реклус. Многу писатели биле реклус или хикикомори. Селинджер, Томас Пинчон, Марсо Пруст, Емили Бронте, Гиста Флобер. Исто и шахистот Боби Фишер. Сликарите Пол Сезан и Джексон Полок, глумицата Грета Гарбо, пианистот Глен Гуд, режисерот Жан Ли Годар и научниците Марија Кири и Никола Тесла. Хикикомори, така беше? Да. Супер, ја имам хикикомори. Ти си хикикомори. Јас имам OCD и синестезија. Ей, браус. Зошто браус? Сарказм. Не разбирам сарказм. Епа, ја не разбирам OCD и тоа другото. Синестезија. Е, шо е тоа? Има повеќе видови. Мојата се вика лексичко вкусно. Кога зборовите имат мирис. И на што мириса зборот Маја? И кисело млеко и желе бомбони и са трагови на воск. Тоа е пријатен мирис. Затоа реков добро е кога ми каже дека се викаш Маја. Аха. А на што мириса Викторија Сикрет? На политанки со лимон. А хикикомори? Конзервиран морков со трагови од димен кашкаво. Не ги измислеш овие работи? Не можам да лажам. Ако излажам нешто, ме тера одма да ја кажам вистината. Како се повлече? Постепено. Некако се ми се собра. Ги изгубив сите близки. Недобрата другарка ми се пресели у Германија. Роднините сакаа да ми ги земат куките што ги наследев. Тачковците ме оставаа секојаш кој ми беше најтешко. Плюс, не можев да најдам пристојна работа. Некако се помалку сакав да сум надвор од дома. Комуницирав само со неколку луѓе и тоа по телефон. Да не мора да ми доаѓаат. Да не мора да искачам. Добив несоници, не спиев со недели. Последниот дечко ми раскина преку друг човек, некој си Боби, професионален раскинувач. Джанак шо наплаке 500 денари да ја раскине на туја девојка по телефон. Илјадарка да ја раскина у фаца. Му ја вземал од 500. Вечерта која решив да престанам да комуницирам, конечно се наспав. Сеа, јасно ти е колку си привилегиран? Да. Зошто јас? Помислив дека можеш да бидеш возбудлива планета. Таа мисла се покажува како точно. Како тоа се покажува? Лесно можам да замислам што би можело да се случи во иднината. Што си почнува само од себе, автоматски. Теднаш ми се појавуваат слики и замислувам се. И гледам во сите можни ситуации, од првиот бакнеш до станот во кој би можеле да живееме, пансионот во кој би можеле да преспиеме во Сеговија, припатуваме ни Шпанија две ноки. Уште колку побава може да биде која ќе биде трудна.
Школото ово кое би можело да оди нашето дете. Како ми се влошува осидито, како сме пред развод, па како се се враќа во ред. И тоа може се случи без да ја познам таа девојка. Може се случи додека седам во некој кафичи, да помине на тротуар и тоа само си почне. А си замислувал такви работи за нас двајца? Не. Сум замислил. Гледни ме в очи. Не покри мене. В очи. Подолго? Но еш по-близко. Можеш да трепкаш, ако ти си трепка. Не знам, не можеш, ако не ти си. Идете вие само секунда, дојдете одма дојдете. Не побрзај, пак им касни бе. Летам. Здраво, здраво, да, како сте? Здраво, баш ми е драго. И мене. Здраво, добре, си. Добре, си. Добре, си. Браво. Извинете што каснаме, имав трема. Три пути се пресобах. Гледам ке имам интересна презентација. Марија, ајте молам затвори го прозорот, мириса на чат. Може да почнеме? Може. Благодарам за креативниот предизвик и можноста нашиот тим да работи на уште една возбудлива кампања за вашиот бренд. Како што може да заклучите од мојот аутфит, денеска ќе разговараме за... рибите. Риби. Херојот на нашата кампања е... рибче. Сладко, мало, шарено, прекрасно рибче. Иако на прв поглед може да изгледа како наивно и невино, тоа е расипано и подмолно рипче кое што краде од своите најблиски. Видео сегментот од нашата кампања е замислен како серија од повеќе анимирани рекламни ТВ спотови и во првата епизода нашиот херој ја краде периката на неговата мала сестра која што косата има изгубено како резултат на хемотерапија. Глевак. Како беше? Брутално. Закажа запасаш? Да. За две недели. Ти? Беше на нота? Подпишавме, пребација пари. Готово. Е, па е да прославим.
За мојата последна факинг презентација. За мојата прва факинг стална работа во Афганистан. И за... Вечен спомен. Во име Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Бога. Загаснив, а? Исуство да му има, матер да му има. Кој ти е курец, мај? Што се маш? Ебате, идиотката, ебате. Hej, Beljana. I sega? Кој ќе плати за свештено действијето? За што да ти плати? За тоа што чатев. Хај да знам, бајде лудачен. Hej, Бељана. Најпознат е Нед Тејт, го измислил Дејвид Боуи уште пред 20-тина година. Аха, сега сваќам. Нед Тејт. Натанијал Тейтовски. Да, Тейтовски е моето кич, алтер его. Сврти го речето? Браво. Не разбирам како може да постои нешто непостоечко. Па не постои. Ја само изманипулирав јавноста да мисли дека постои. Нема везе. Сега и службено не постои. Го убив. Како го уби? Објавив на Твитер дека умрал. Многу си чудна. Како ти текнуваат такви работи? Ете готово. Суткај го сега рачето во лакта. Браво. Тато, види! Браво, сонце. Браво. Као го дигнаам мајко имево. Абе, нема вести, дојди. Ајде. Ја го земав за видеотека, ама не за више нема. Е, Гора, снимаш сликици? Е, ја го собрав. За мене? Сите? Фала. Дедо, Мико, сликици ми даде Гора! Добро, јас да ве прегледувам. Најдете си друг гинеколог. Нешто се случило? Колку повеќе се трудам, толку повеќе штета правам. Извинете. Што сакаш највеќе? Да биде се во ред. Не ме сакаш мене највеќе? Не. Уште не, ама мислам дека одам на тоа. Ти стварно не знаеш да лажеш. Може ќе научи. Еј, те молам, само тоа не ми. Јас еднаш ти излажам. Стварно? Кога? Кога ме праша како заработувам. И? И... заработувам помалку.
продавам носен долен веш на фетишисти на интернет. Денес треба да дојде еден курир од ДХЛ да подигне ни гакички. Изгледа течкото од ДХЛ. Не беше от ДХЛ. От FedEx беше. За тебе. Що е това? Предмет. Има дел, що ротира. Прави клик. Ке те ослободува от стрес. Фала много. Ако собира воранец, може да се потребува многу пати. Може да се потребува и домино отворено, и црно-беле. Не беше по-скапа от 2000 денари, така? Не беше. Имам чувство како седа е во ред. На што мириса седа е во ред? Едно грузијско црвено вино. Кинзмараули. Thank you.
сакаш ке трнам да размислам за Скопје. Ми се плаче. Бара ноќ сум го треба да излезам во петок. Наоколу се вртам и многу ми е страв. Не почнам баш сјајно веков. Прво се заклучав и заменија стан. Во партискиот систем два пати мебе. Еднаш опозиционно, еднаш позиционно. Се зборам гласно, размислам во себе. Се плашам од светлото ротационо. Скопски педерчиња се дрогират. На техно кога идат. Седаците од провинција сакат. Како нив да бидат? Улиците ги скопат за предизборната кампања. Крстат свети под сетвана контрола. Листите по улици прават сранја. Пиштолите веќе одам на днес во патрола. Фрар си ко плакеш скапо на джес. Ако погодиш за спортска сцен. Ако имаш како бекам фризура. Ако имаш насилнички сура. Скопски педерчиња се дрогират. На техно кога идат? Селяци до провинција сакат, како див да бидат. Скопски педерчиња се дрогират, тек на кога идат. И на рок-н-рол, селяци до провинција сакат.